Екипата на женскиот кошаркарски клуб Клубски овој викенд гостуваше во Скопје, одигра два надпревари. Најправен во првиот заостанат надпревар од првата женска кошаркарска лига на Македонија, загуби на гостувањето кај тимот на Шкупи со резултат 35-59. На овој надпревар тимот на Клубски најдобра игра покажа во второто полувреме кое го доби со три разлика, но пресудно беше првото полувреме кое им припадна на гостите и кој што заслужено ги оставија двата бода во Скопје. Во вториот надпревар пак од редовното коло тимот на Клубски немаше сили да му се спротистави на шампионот Бадел и загуби убедливо со 95-28. Во следниот надпревар екипата од Делчево ќе се сретне со тимот на Пелистер.